Денова издание на регионалните вести прво за оваа работна недела. Дури 17 интервенции во гаснење на опожарена сува трева и шума имале тетовските пожарникари изминатиот викенд. За само една недела од овој месец се случиле 58 пожари, што е енормно зголемување на нивниот број во споредба со лани, кога во текот на цел септември имало само 5. Високите температури и сушниот период си го направија своето. Тетовските пожарникари со полни раце работа. Во текот на изминатиот викенд тие имале дури 17 интервенции на гаснење пожари на отворено. Во 11 случаи горела сува трева, во 5 шума, додека во еден случај ѓубриште. Инаку за само една недела од овој месец се случиле 58 пожари, што е енормно зголемување на нивниот број во споредба со лани, кога во текот на цел септември имало само 5. Во изминатиот викенд бележиме огромен пораст на интервенции на суви треви и шумски пожари. За разлика од лани, например, во цел септември, имаме само 5 интервенции, додека овој викенд имаме 17 интервенции до сега, значи зборуваме од петок до ден денес. Ако ја земеме статистиката од лани и годинава, ќе видиме дека имаме енормно големо зголемување на пожарите на отворен простор. Интервенциите се како и секоја година, значи на скоро на истите локации, бидејќи секој пожар зависи од неговото палење, зависи од горливата материја која, значи зависи од степенот на запаливост, знаете, но. И значи ми се јавуваат секогаш во Боговиње, добро што требаш во делов на Жеденот. Порој, тето, мислам, овој дел, преградскиот дел, и делов према Сува Гора, значи Мерово, Седларево, Гргурница. 113 пати во текот на летните месеци годинава интервенирале екипите на Територијалната противпожарна единица од Тетово, додека бројката во истиот период минатата година е двојно помала. Според нашите статистики овдека, значи имаме во текот на јули, август и септември ланската година имаме 19 на отворен простор, во месец јули 41 во август и 5 во септември само. Што значи дека имаме 65. Меѓутоа оваа година енормно не се покачени. Во јули имаме 13, во август 42 и во септември до сега 58. Или вкупно 113 интервенции. Каде во сите овие интервенции се активирани, значи работат нашите пожарникари, за жал, значи немаме никаква помош од шумското предприятие кое стопанисува со шуми. Не знам зошто, дали немаат средства, луѓе, опрема. Меѓутоа имаме одлична соработка со дирекцијата за заштита и спасување, каде заедно се трудиме да на некој начин ги изгасиме овие пожари. Од Тетовската територијална противпожарна единица уште еднаш апелираат за внимателност при престој во шумите, за превенција од пожари. Би сакал да апелирам до граѓаните, значи да бидат посовесни, да не палат во овој период на сушен месец, како да речем, месец на без дождови, без и големи температури, да не палат разен отпад или нешто што имаат кога чистат во дворовите, и да не, ако веќе се движат по шумите, да и прават викенди, да ги догасуваат оние огнови каде кога прават јадење скари. Инаку, предизвикувањето пожар е казниво. Сите оние кои случајно или намерно ќе предизвикаат пожар, им се закануваат ригорозни законски санкции, меѓу кои казна затвор од 6 месеци до 8 години, зависно од видот на пожарот и другите околности и последици.
Во сообраќајка на улица Јанес Антански во Тетово потешко повредено 8-годишно дете. Продолжуваат апелите на СВР Тетово за давање предност на пешаците, но и нивна поголема внимателност во сообраќајот. 8-годишно дете е повредено вчера попладне околу 16 часот и 40 минути во сообраќајна несреќа во која учествувале патничко возило Jeep Land Rover со скопски регистерски таблици што го управувала 33-годишната тетовка ЕА. Во несреќата детето задобило тешки телесни повреди и по укажаната лекарска помош во Тетовската клиничка болница итно е пренесено на скопските клиники, информира СВР Тетово. По властување најавен обвинител, увид извршила екипа од секторот за внатрешни работи Тетово и се утврдуваат причините за несреќата и се друго поврзано со истата, а причинитата материјална штета се проценува на 5000 денари. Со оглед на тоа што минатиот и овој месец на Тетовско гостеварското подрачје се случиле над десетина сообраќајни несреќи во кои учествувале пешаци, секторот за внатрешни работи Тетово уште еднаш апелира до возачите задолжително да им даваат предност на пешаците, особено на обележаните премини, а пешаците да внимаваат како се однесуваат во сообраќајот, односно да не преминуваат каде ќе стигнат, да ги почитуваат светлосните знаци на крстосници и да не се движат по самиот коловоз, зашто доколку возачите ги занимарат и не им даваат предност на пешаците, ќе се соочат со поднесуци и глоба од 300 евра во денарска противредност, додека за недисциплинирано однесување на пешаците, предвидени се глоби од 25 до 35 евра. На 4 различни локации пронајдени бесправно пресечени огревни дрва, истите потекнуваат од кривичното дело пустошење шуми. Бесправно пресечени угревни дрва се најдени на патот кој води за Мерово во местноста Градиште. Дрвата ги пронашле полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово. Вчера од 8 до 15 часот во рамки на спроведените контролни активности на подрачјето на Групчин, информира СВР Тетово. Дрвата биле оставени на 4 различни локации и потекнуваат од кривично дело пустошење на шуми. Пронајдените дрва се фотодокументирани, подигнати и предадени се на шумската полиција за натамошна постапка, во рамките на која ќе се утврдува кој ги пресекол и ги оставил на тоа место. Расчистен и хортикултурно уреден е паркот кај старата библиотека во Тетово, каде што се наоѓа бистата на народниот херој Ѓоце Стојчевски. Активностите за разубавување и одржување ќе продолжат и во иднина. Се уредува паркот кај старата библиотека во Тетово, каде што се наоѓа бистата на народниот херој Ѓоце Стојчевски. Целиот проект е на иницијатива на неколку здруженија и организации, а е поддржан и реализиран од страна на ЈКП Тетово. Овие активности се одвиваат еве трети ден на иницијатива на Национална установа Музеј на Тетовски крај, Сојузот на борци и невладина организација Младинска алијанса. И јас во оваа прилика би сакал да искажам една голема благодарност, значи, до раководството на ЈКП Тетово и до вработените кои стварно вложија големи напори и усилби да овој парк, еден од најстарите во град Тетово, да го разубавиме. Они со својот дадува свој придонес хортикултурно да се уреди, очисти и среди паркот, за да ние како граѓани, не само во ова местна заедница што живеат, и останали граѓани на Тетово, да може да уживаме во убавината. И затоа, значи, изразувам благодарност уште еднаш и се надевам дека ние се како граѓани не останува обрска, значи, да пазиме, да сами совесно и одговорно да очуваме ова зеленило и убавина таму. Во текот на овој месец ќе се реализираат неколку активности кои во фокусот го имаат сеќавањето на хероите и борците од НОП. Последни активности кои на Музејот на Тетовски крај, Сојуз на борци Тетово и Младинската алијанса ќе ги проследи во овие наредни денови се на 17 септември, четворток во 11 часот, ќе биде отворена свечана изложба за третиот тетовски партизански одред, значи за борците, како и за другите починати и загинати борци од Тетово и Тетовско. Тоа ќе биде во галеријата, како и другите години, во галеријата во Музејот на Тетовски крај, краши Старо радио Тетово.
Веднаш по тоа, утре дента на 18-ти, тука пред споменикот на ова спомен бистата на народниот херој Ѓоце Стојчевски, ќе се одржи историски час на кој ќе присутствуваат повеќе делегации и ќе се оддаде почит на загинатиот наш народен херој, а истиот ден во 11 часот во кругот на АД Тетекс, исто така ќе биде одржан историски час во организација на Сојуз на борци, на музејот и на Младинска алијанса и Тетекс како домаќин. За ликот и делото ќе се поднесе исто така еден реферат тамо. И наредната активност е на 21 септември, Мала Богородица, каде во кругот на Црквата Свети Никола, во 11 часот ќе се чествува за двајцата трагично загинати борци стрелани од страна на балистите Младен Симонски Требош и Андрија Ристовски Шварц. Се подсетуваме, тоа е 71 година, значи, од тие трагични настани и Беличица и стрелањето они пошто се заробени на 19 септември и на 21 септември се стрелани во кругот на Црквата Свети Никола. Активностите околу уредувањето на паркот со бистата на народниот херој Ѓоце Стојчевски продолжуваат и наредниот период, но секако освен на надлежните, неопходна е грижата и на граѓаните околу одржување на истиот. Утрешниот празник, Денот на независноста на Македонија, во Гостивар беше прославен со свечен собир пред споменикот на паднатите борци. Прославата со пригоден реферат и положување цвеќе ја организираше Обштинскиот одбор на Сојузот на борци. Со свечен собир пред споменикот на паднатите борци во градскиот парк во Гостивар се одбележа утрешниот празник 8 септември, Денот на независноста на Република Македонија. Прославата на едно место собра граѓани, ученици, почитувачи на слободарските традиции, представници на политички партии и здруженија. Настанот го организираше Обштинскиот одбор на Сојузот на борци. Низ пригоден реферат присутните се подсетија на историските настани кои му предходеа на 8 септември 1991 година. На референдумското изјаснување му предходеше изменетиот плуралистичко политички економски амбиент што како демократски ветер ја зафати Македонија. На 20 септември 1990 година тогашната Социјалистичка Република Македонија стана повеќе партиска држава. 4 дена подоцна, тогашниот председател на Собранијето, Булнет Старова, донесе решение првите слободни демократски избори да се одржат на 11 ноември 1990 година. На 8 јануар е конституирано првото повеќе партиско собрание, а за него председател е избран Стојан Андонов. На 25 јануари 1991 година собранието ја усвои декларацијата за суверенност на Социјалистичка Република Македонија. А на 27 јануари највисокиот законодавен дом го избра Киро Глигоров за председател на држава. Значајните моменти од македонската историја ги поврзуваат три важни датуми: Илинден 903, Аснум 44 и 8 септември 91, или како што народот го нарекува третиот Илинден, потенцираше Карафиловска. Идејата за слободна Македонија градирала од борбата за национално ослободување и автономија, преку борба за создавање држава до целосна самостојност и независност меѓународно верифицира. Третиот Илинден. Како што меѓународот се нарекува 8 септември 1991 година, дојде како логично решение на вековните стремежи на македонците, а непосредно по бурните европски настани од 1989 година и оние што како процес ја зафатија и тогашна Југославија, која како политичка заедница почна да се распада. На собирот со едноминутно молчење им беше оддадена почит на оние кои го положиле својот живот за слободна и независна Македонија. На споменикот на паднатите борци цвеќе положија делегации од Боречката организација, Средното економско училиште, партиите ВМРО-ДПМНЕ, СДСМ, како и гостиварецот почитувач на традициите од НОП Киро Аврамовски.
Утрешниот ден, 8 септември, е неработен за сите граѓани на Република Македонија. Општинската организација на Сојузот на борци од Тетово пак ги известува граѓаните дека утре, вторник, 8 септември, ќе се одбележи Денот на независноста на Република Македонија. Одбележувањето ќе се изврши пред споменикот на револуцијата со положување свежо цвеќе со почеток во 10 часот. Основниот суд Скопје 1 повторно го одложи судењето за случајот Пуч во кој меѓу обвинетите и лидерот на СДСМ Зоран Заев. Следното ручиште е закажано за 5 октомври. Причината за одлагањето на процесот е барањето на јавното обвинителство да се укине привремената мирка Заев да се јавува во судот во Струмица, барањето да му се одземе пасошот на Заев како и неговото неприсуство во судот. За привремената мирка треба да расправа кривичниот суд при основниот суд Скопје 1, освен Заев, кој е четврт обвинет во случајот Пуч, двајца од обвинетите. Бранко Палифров и Сонја Верушевска неодамна беа пуштени да се бранат од слобода, а прво обвинетиот Зоран Верушевски и пет обвинетиот Ѓорѓи Лазаревски се наоѓаат во притвор. Во меѓувреме Верушевски беше осуден на 3 годишна казна затвор за службениот пиштол од МВР, што го пронајде полицијата во неговиот дом. Тие се осомничени за неовластено прислушување, шпионажа и насилство спрема представници на највисоките државни органи. Сведочењето е конструкција на непостоечки настани и околности, реагираат од владеачката партија ДУИ на објавеното сведочење на екс-разузнавачот Слободан Богоевски пред судот во Њујорк за аферата Маџар Телеком. Ова е апсолутна невистина која се актуелизира како дел од гнасната кампања со лаги и измислувања во функција на предвремените избори до година. Правните застапници веднаш ќе ги разгледаат материјалите и ќе поднесат соодветни пријави, изјавиле од ДУИ за делот медиумите. Предходно и екс-премиерот Владо Бучковски реагираше дека Богоевски презентирал редица неточни информации и направил низа тенденциозни конструкции. Судот го отвори за јавноста сведочењето на поранешниот шеф на тајната полиција, од кој може да се прочита како наводно се движела коруптивната шема во случајот Телеком, откако го отфрлил барањето на тројцата обвинети директори да не биде прифатено сведочењето на Богоевски, бидејќи немале доволно можност да го испрашаат на вкрстеното сослушување. Регулаторната комисија за енергетика утврди нови цени на нафтените деривати кои ќе важат од полноќ. Новите цени на бензините ќе бидат пониски за 2 денари, а дизелот и екстра лесното масло за домаќинство остануваат со иста непроменета цена. Евродизелот од 95 октани ќе чини 62 денари за литар, а Евросупер од 98 октани ќе се продава за 64 денари за литар. Дизелот ќе се продава по иста цена како и досега од 49 денари за литар. Нова пониска цена регулаторите определија и за мазутот, тој ќе се продава по цена од 19,9 денари за килограм. Овие цени ќе почнат да важат од полноќ и ќе трајат 2 седмици. Просечната цена на суровата нафта на светскиот пазар во изминатите 14 дена изнесуваше 46,27 долари за барел, а курсот на денарот во однос на доларот бил 54,32 денари. Канцеларката Ангела Меркел изјави дека приливот на мигранти во Германија ќе ја окупира и промени земјата во годините што следуваат. Меркел ова го изјави денеска откако за време на викендот во Германија влегува околу 20.000 бегалци. Незината владеачка коалиција се согласи да одвои 6 милиарди евра за мигрантите кои влегуваат во земјата. Но Меркел повика на солидарност и фер распределба на бегалците во Европа. Во меѓувреме, францускиот претседател Франсуа Олан рече дека Европската комисија се подготвува да издаде предлог за задолжителни квоти за земјата на Европската унија за распоредување на 120.000 бегалци, од кои во Франција ќе бидат распоредени 24.000 луѓе. Милитанти на забранетата Курдска работничка партија соопштија дека убиле 15 турски војници при напад врз еден конвој во југоисточниот дел на Турција.
Се уште нема официјална потврда за ова од турската армија, но таа соопшти дека извршила воздушни напади врз 12 позиции на курдските милитанти. Турскиот премиер Ахмет Давутоглу веднаш свика вонредна седница на владата, прекинувајќи го престојот во централна Анадолија. Европските млекари со трактори денеска ги парализираа главните сообраќајници и тунелите на Брисел. Тие се незадоволни од ниските цени на млекото и укинувањето на субвенциите. Белгиските, француските и германските млекари најавија дека во текот на денешниот ден планираат во главниот град на Белгија да донесат над 4000 трактори. Тие ќе се соберат на площадот Шуман, на кој се сместени главните седишта на европските институции и каде се одвива состанокот на Советот на министри за земјоделство на Европската Унија. Романската полиција го приведе градоначалникот на Букурешт Сорино Преску под сомнение за примање мито од 25.000 евра од компании што работат за градското собрание. По наредба на обвинителството, Преску е во притвор од полноќ, а Романскиот суд денеска ќе одлучи дали градоначалникот на Букурешт ќе биде и формално уапсен. Во сообщението се наведува дека компаниите што имале договори со градското собрание во периодот од 2013 до 2015 година биле обврзани да платат и до 70% од своите приходи на градски функционери, од кои 10% биле за градоначалникот. Организаторите на масовниот протест во молдавскиот главен град Кишињев подигнаа шатори, најавувајќи дека ќе останат таму се додека уставка не поднесе претседателот на државата Николае Тимофти и не бидат организирани предвремени избори. До овие барања дојде поради аферата за банкарска проневера на околу милиарда долари. Демонстрантите бараат уставка и на гувернерот на Народната банка на Молдавија. Полицијата соопшти дека околу 60.000 луѓе учествуваа на протестите пред владата во Кишињев. Мексиканските власти наредија нова истрага за исчезнувањето на 43 студенти од пред безмалку една година, откако независна Интернет Американска комисија за човекови права ги отфрли официјалните заклучоци за случајот. На 26 септември минатата година, 43 студенти кои допатуваа во градот Игуала за да учествуваат во локалните протести против дискриминацијата при вработувањето, исчезнаа набрзо по пристигнувањето. Полициската истрага заклучи дека сите студенти биле уапсени, а потоа и предадени на една локална наркобанда, чии припарници ги ликвидирале студентите, а нивните тела ги запалили и ги расфрлале на едно ѓубриште, за да им се загуби трагата. Главниот аргумент на независната комисија е дека една наркобанда не можела да го изврши кремирањето. За една таква операција би им биле потребни 60 часови работа, 13 тони автомобилски гуми, 20 тони дрва и 13 тони дизел гориво, за да се запали голем оган во кој целосно ќе исчезнат посмртните останки од студентите. Денес имавме променливо облачно време со сончеви периоди и посвежо. Утринските температури се движе од 7 до 17, а дневните од 20 до 27 степени Целзиусови. Утре не очекува умерено облачно време со повремени сончеви периоди и посвежо. Утринските температури ќе се движат од 7 до 18 степени, а дневните од 17 до 27 степени. И тоа беше се што информативната редакција на телевизија КИС ви подготви за ова издание на регионалните вести. Благодарам за вниманието. Пријатно.